По една година подготовки во судовите на Република Македонија започнува примената на измените и дополнувањата на Законот за парнична постапка. Овој закон претставува дел од севкупната реформа на правосудниот систем во Република Македонија и е современ и динамичен закон кој овозможува брза и ефикасна постапка пред судовите. Законот дава можност поведените спорови пред суд да бидат разрешени во постапка за медијација како вонсудски начин на спогодување и разрешување на споровите. Исто така, со законот се воведува електронска технологија во парничната постапка, која се операционализира преку автоматизираниот компјутерски систем за управување со судските предмети, електронски начин на доставување на писмената, електронско објавување на закажаните рочишта на интернет страницата на судот и електронското објавување на пресудите. Тонското снимање на рочиштата овозможува точен тонски запис за се она што се расправало на одржаното рочиште и тој станува составен дел на секој предмет. За тонското снимање опремени се вкупно 80 судници во сите основни и апелационни судови. Со примената на новиот закон ќе се обезбеди ефикасна, квалитетна и побрза парнична постапка, како и побрз пристап на граѓаните до правдата.